Па добро, со оглед на околностите во клубот, значи, сплет на некои околности почнавме покасно, значи се случуваа некои работи додека да се стабилизира ситуацијата. Сето тоа влијаеше на екипата и распоредот како што се погоди, јас ќе кажам дека сепак на нас ни оди во прилог, пошто на еден начин ни се дава поголемо време за уигрување, за припрема на тие играчи, за натпреварите кои ни се на нас како екипа многу побитни, ама сепак, нели, и со Охрид одевме на победа. Ние на секој натпревар одиме на победа. Колку тоа ќе биде доволно, дали ќе биде доволно за победа, ќе видиме. Одиме сега на Алкалоид, значи одиме, ни доаѓа Вардар, може да кажам, три од четирите моментално најдобри екипи во Македонија. За нас е предност, значи повеќе време за уигрување и фаќање права форма за натпреварите кои што ни следуваат, значи со Бисинов, Струга, Куманово, како и со екипите на Прилеп, Пролет и Бутел, каде што ние нема да се предадеме и ќе одиме на победа.